Жестоки казни следуваат од понеделник за сите кои ќе се најдат во било каков угостителски објект, а при тоа да немаат вакцинален сертификат. Сите објекти со ваква дејност ќе мора да имаат обезбедено редарски служби за контрола и проверка на вакциналната документација, односно соодветна потврда. На високите казни предвидени во вакви случаи предупредуваат и од Државниот пазарен инспекторат, напоменувајќи дека кафе или кисела вода можат граѓаните да ги чинат цело богатство. Граѓаните кои од понеделник ќе бидат затекнати во објект или на настан без сертификат за примена вакцина против COVID-19, ќе платат казна од 250 евра, а казната за угостителскиот објект се движи од 2500 до 30.000 евра, во зависност од големината на објектот, плюс 1500 евра за одговорното лице. Вели директорката на Државниот пазарен инспекторат Анета Симеска Димоска.